продолжува изградбата на колектор за фекална канализација во Беровското село Будинерци. Изградбата на колекторот е во должина од 1100 метри, а одведувањето на отпадните води ќе се спроведе до локацијата на идната пречистителна станица. Средствата за реализација на овој проект се во висина од 3,2 милиони денари. Од нив 2,5 милиони се обезбедени преку Министерството за животна средина и просторно планирање, а останатите од буџетот на општина Берово.